Попребав ја град Антверпен, кај Томе Пачовски, битолчанец, соградјанин и актуелен тренер во тренер на голмани во Бершот и во македонската репрезентација. Томче, добар ден. Добар ден, мило ми е што имаш можност да дојдеш во Антверпен, да ги видиш убавините на градот, нормално, и вчерашниот надпревар, каде што за наша жал не успеавме да станеме шампиони, последниот натпревар го изгубивме против директниот конкурент. Сепак имаш убава можност да дојдеш на стадионот да проследиш еден убав натпревар. Се разбира, имаше добра атмосфера, иако се работеше за младински екипи. Да. Ајде малку за твојата кариера, Томче, твоите почетоци. Се знае дека почна од нашиот Пелистер, од Битола. Да, убаво кажа, нашиот Пелистер, не можност да гледаме на чиракометот против Вардар, исто директен за титулата, сепак за жал не успеавме да спаме титулата, тоа е тоа. Јас почнав со се занимавам со фудбал уште на 9 годишна возраст. По тоа време трениравме на тјуморното игралиште. Нормално тоа беше највеќа вештачка треба, беше, можам да кажам, треба, меѓутоа беше тврд терен, на кој што ни како голмани работевме таму и после секој тренинг се одевме дома со повреди. Во тоа време тренер ми беше Думбал. Легендарниот Думбал. Ние имавме шанса да работим, имавме многу одлична, добра генерација. Меѓутоа немавме тренер на голмани во тоа време, за жал. Јас првпат стигнав да работам со техники за голман кога стигнав во првата екипа, благодарение на Дуковски и на Сашо Петровски, кои што почнаа да ме учат техники за бранење. До тогаш немав шанса да нормално работам со тренер на голмани и ете така се на некој начин моите почетоци во Пелистер. Така. Кога првпат доби шанса, мислам малку за нашите гледачи да откриеме во првиот тим на Пелистер, кој беа тогаш во првиот тим? Од тогаш добив шанса во првата екипа, Гора Невеновски го преведе клубот, ги врати Митко Стојковски, Тони Мицевски, Виктор Треневски, Дејви Главевски. Исто легендарна екипа. Кире Грозданов, и да не ги набројувам сега, имавме стварно одлична екипа кој што таа година го освоивме и купот на Македонија. 2001 со Слобе. Да, јас бев втор голман. Прве ме пратија во Новаци, беше тренер Китановски, ме пратија во Новаци да бранам, да собирам минутажа. После два надпревари, Китановски ме врати, ме стави да даде шанса да бранам во првата екипа на Пелистер. Тогаш имав, ми се чини дека околу 18 години, 18-19 години. За мене беше навистина една одлична можност да бранам во екипата, каде што како дете нормално сонуваш еден ден да стигнеш да браниш. И за мене беше одлична можност. Во тоа време исто бев член на младата репрезентација на Македонија. Имав исто оваа можност да бидам со 2-3 години постари од мене. Се ми се тоа некои убави спомени од тие години, 19, 20 години, 21. Ако се знае дека тој тие се период најтешки за секој играч. Кога нормално тренерите немаат многу доверба во нивните квалитети и нормално дека како млад играч секој може да направи грешка, меѓутоа имаш тренери каде што искрено не трпат многу грешки. И сепак ете и благодарен сум на Китановски кој ми даде шанса тогаш да бранам во првата екипа. И мислам дека довербата ја оправдав. Имавме добра сезона, имавме одлична сезона. Не ги заборавам и Стесниовски, Алмазовски, Талевски, Деловски, сите тие кои што и ден денес сме во контакт, секој ден, скоро секој ден сме во контакт, се слушаме. И ете, од една страна, затоа фудбалот е, или спортот воопшто е најбавото нешто за младите деца, да се занимаваат со спорт, затоа што контактите остануваат за цел живот. Так. А после Пелистер, кај оди Томе Пачовски? После Пелистер добивам шанса да бранам во Грција. Една година бев во Грција, во Јоникос, каде што не добив многу голема минутажа, бранев само два надпревари во грчката лига.
Сепак за мене беше голем предизвик. Големо искуство. Големо искуство, нормално. После тоа се вратив во Пелистер, со покојниот Здравко Христовски, каде што и за него имам пофални зборови. Човек кој што сварно го сакаше фудбалот во Битола. После тоа, под водство на Ѓори Овановски ме, и Томче Трајановски ме заедоја во работнички, нашиот Томче Трајановски. Каде што тренинг на голмани беше Мане Манев. И тука имав можност да работам со вистински професионалци, каде што мојата кариера сигурно одеше нагоре, затоа што работев со професионалци Бранев. Во тоа време бевме конкуренција со Филип Маджовски, кој што бранеше за репрезентација. Меѓутоа упорноста моја сепак на крај се исплатеше, добив шанса да бранам. И вербата ја оправдав, бевме два пати шампиони, два пати купот го освоивме. После тоа Трифун Костовски го преседа Вардар, па не префрли во Вардар. Една година бевме во Вардар, каде што направи екипа од Работнички и Вардар. Тоа сакава да прашам, каков спој се напред тогаш што се случи со Работнички за да Вардар? Да, па Трифун тоа време беше Работнички и сите во тоа време му прави притисок да го земи Вардар, пошто Вардар немаше некој сериозен спонзор. Го зеде Вардар, не префрли нас 10-12 играчи од Работнички и 10-12 ги остави од Вардар. А овие другите кои што немаат доволна минутажа и голема минутажа ги префрли во Работнички, направи две екипи. Тука бев една година, после тоа подпишав, добив понуда во да заминам во Белгија во Бершот, да, затоа што прашање исто ми беше искуството во Белгија. Да, па јас знам за репрезентација добивав шанса тогаш, беше Сечко Катанец, Данчо Целески, тренер на голманите, има добар баба мене, ми даваја шанси да бранам за репрезентација и така дојде понудата да потпишам за Белгија, за Бершот. Каде што моментално си тренер? Да, оставив тука одличен впечаток, дојдов 3 години бранев, сепак мојот професионализам ми остави вратата отворена и за по завршувањето на мојата кариера да добијам шанса како тренер во втората екипа. После Бершот потпишав во Вардар 3 годишен договор и моите последни 3 години со Самсоненко Вардар. Да, во Вардар кога ми се јави Самсоненко и ми го кажа целиот проект. Јас имам веќе 33 години, сакав на некој начин да се вратам во Македонија, да се завршам кариерата во Македонија. Останав до 36 години, каде што завршив кариерата. И како што кажав, понатаму, значи вратата ја остаја отворена во Бершот, кога дојдов тука, веднаш ми понудија да работам со втората екипа, што за мене беше нормално одлично искуство на почеток да работиш со втора екипа во така организиран професионален клуб. И се надевам дека шансата која што ја добивам максимално ја користам, луѓето ме почитуваат тука и за мене е прекрасно искуство. А условите од Македонија или општо од Балканот за фудбал и за спорт со Белгија не можеме да ги споредуваме или? Па види сега условите, сепак се доаѓа од финансиите. Малку повеќе од финансиите, малку повеќе од луѓето кои што сакаат да работат, пошто кај нас во клубот постојат и луѓе кои што работат за клубот и кои што не земаат некои да речам финансиски средства нешто. Меѓутоа тие си имаат своја работа и ова моја како дополнителна работа, помагаат за клубот, го сакаат клубот. Имаме такви 4-5 кај нас во клубот кои што сварно си работат професионално, меѓутоа не се платени и самите тоа го викаат цело време дека не сакаат пари да земат. И мислам дека ете на пример на некој начин и кај нас во Битола дека треба да постат и такви луѓе кои што не е само се околу финансиите, нормално дека има и професионалци кои што си ја знаат, на пример имаме ние фитнес тренер, имаме специјална програма и луѓе вработени за анализа. Кој што и по текот на преварот, имаше вчера можност да видиш, по текот на преварот прават директна анализа. Имаме помошни тренери на голмани кои што се професионалци, меѓутоа имаш луѓе кои што правевме ние муавет, како што се, например, вработени луѓе кои што имаат контакт со сите училишта во градот Лука, кои што не оставаат децата да имаат ни лоши резултати, ни лошо однесување во училиштето, веднаш му пренесуваат него, па се прави состанок со родителите, со клубот. И имаме ние сега еден таков случај кој што е малку проблематично дете, меѓутоа од наредната сезона
нема повеќе да настапува, иако можам да кажам дека е талент, меѓутоа однесувањето и школото се цени, многу се почитува и тоа е на прво место. Така. За неколку збора за Антверпен од твоја гледна точка, според нас градот е преубав. Градот Антверпен е, имаше можности, има многу битолчани доаѓа тука. И мене ми е стварно задоволство што можам наши луѓе од Битола да се прошетаме тука, да го видат градот. Сепак се работи за втор град во Белгија, познат по градот на дијамантите, градот на модата, градот на пивото. Убав град, децата мои веќе се навикнаа на училиште, јас со работата. Најголемиот е Максим, Давид и Кристијан. Да, Максим, Давид и Кристијан. Иако можам да кажам дека Битола ми не достига, еве имаше можност да видиш дека ние гледаме дома само македонски програми. се слушаме нонстоп. Носталгијата останува. Носталгијата си останува. Кон родниот крај. Секоја можност, нормал, малку е потешко сега со деца, меѓутоа секоја можност, бараме начин да дојдеме во Битола, да се видиме со најблиските. Значи, ни фали, сепак, колку и да сакаме ние, нас ни фали тој менталитет. Мене искрено ми фали, менталитетот ми фали да се прошетам поширок со как, да се напијам кафе, да седам со другарите, да играме мал футбол со другарите, да пешачам по пелисте, да на планина да одам. Меѓутоа тоа е, сега гледаме за иднината, за децата, се надевам дека, иако нема правила во животот, се надевам дека ќе имат Ако не се лажам, Максим и Давид тренираат исто во Бершот, во младинските да, школи. Да, Максим и Давид тренираат во Максиме во и не пропуштат надпревар. Да, па сете го засакаја фудбалот. Максим како што виде и во неговата соба има голем амблем од Пелистер поставено и да. Од Бершот и од македонската репрезентација. Сакам да му остани тој, ние дома збораме на македонски, значи сакам да му остани патриотизмот и љубовта кон Македонија нормално. Тие се тука, меѓутоа не сме да заборават од кај доаѓаат, од кај има се корените. И мислам дека до сега успевам во тоа. Сепак, кога се и денес на училиште замина со дресот на Македонија, пошто имат некој спортски ден и замина со дресот на Македонија. Во која категорија? Максим е до 10 години, а Давид е до 8 години. И си одат редовно на училиште тука? Да, одат на училиште се до 3.30, после тоа дома ручат, понеделник, среда и петок се на тренинг, од 5-5.30 одат на тренинг, сат и пол тренираат три пати неделно. И во викенд имаат, Давид има сабота, Максим недела утакмица. Така малко ни е викендот по зафатен. Мило ми беше што ни беше домакин и за овој се разбира разговор. Ми беше и мило мене што дојдеш, ало се прошета малку што во виде градот. Па добро, сепак близко сме. Да. Јас германец, ти белгиец. Да, јас се надевам дека ти беше убаво, дека се покажавме добри домакини. Се разбира. И се надевам ке се видиме, ке дојдеме кај те во Германија и ке не пречекаш. Фала ти, Домче. Фала и тебе.